Назад сме во отвореното студио на Телевизија Нова. Денеска дискутираме, дебатираме за американскиот супер вторник, обичен вторник кај нас, но кај нив многу важен ден. Ќе дебатираме за тоа зошто е толку важен ден, што се случува, што нам ни одговара или не ни одговара, со моите гости вечерва, Влатко Ѓорчев, добро вечер, Добро вечер. И Цветин Чилиманов, добро вечер. Токму вие двајца сте вечерва овде затоа што сте едни од ретките луѓе кои што се интересираат за американските избори, за целиот принцип како тоа се случува таму, пратите и знаете што се случува, и можеме да дебатираме со вас, нели, на оваа тема. Може да забележам дека тројцата сме со таблети, а тоа значи дека и во текот на дебатата ќе следиме како се одвива гласањето, затоа што веќе ќе биде во тек. Она што можам да го заклучам е дека може би Америка дури прави и преголемо шоу од изборот на претседателските кандидати, односно година дена прво избираат кој од неколкуте, па потоа повторно имаме избори. Дали е тоа намерно или се работи за голема демократија при изборот на претседателските кандидати меѓу партиите, во партиите? Повелете. Па се работи за долгогодишен и повеќе децениски процес во кој што двете големи партии одлучиле така да ги избираат своите претседателски кандидати. Значи, сепак се работи за 50 сојузни држави кои што внатре прво треба да го номинираат својот кандидат за претседател. На пример, денес имаме околу десетина, 12 сојузни држави треба да гласаат. Една од нив, на пример, е Тексас. Тексас има 28 милиони жители. Кои што веројатно, значи, и голем број гласачи кои што ги одлучуваат. Да, значи 28 милиони жители и не гласаат сите, нормално. Гласа, условно кажано, членството на републиканците или на демократите, не е ни членството, само оние луѓе кои што сакаат да излезат на гласање, но тоа е организирање на гласање на територија која што е голема колку што е Франција, Шпанија, Португалија, Италија заедно. Значи, прилично голема територија, голем број на гласачи, плюс настрана еден куп на држави, на пример, Оклахома, 3 милиони жители, или Арканзас, или и така натаму, и така натаму. Значи, Тенеси со 6 милиони, речиси 7 милиони жители, значи голем, голем процес и кога ќе се види сето ова, не е ни толку долго. Нас ни изгледа долго, но всушност не е тоа само случај сега во Америка. Мислам дека во овој глобализиран свет 24/7 и во другите држави, глобалната политика стана всушност перманентна кампања. Нели би било поедноставно да се номинира партијата, да номинира кого ќе поддржи и едноставно да оди тоа така? Па, ова е номинирање од партијата. Значи, ова е всушност номинирање од партијата и нормално има тука поголем број на дебати, има поддржувања, неподдржувања, позиции и така натаму и така натаму. Значи, еден голем процес кој што е доста интересен и кој што, како што гледаме, се поголем број на држави постепено и го преземаат. Зборуваме и за европски. Иако во Европа тоа може би и е доста пократко, затоа што помала е територијата, да. Но, на пример, еве сега, конкретно, на пример, во моментов сега се распиша, пред некој време се објави референдумот за останувањето или излегувањето на Велика Британија во Европската Унија, тоа ќе биде некаде во средината на јуни, кампањата е веќе почната. Секој ден колумни, секој ден дебати и така натаму. И наназад две години е веќе така. Така што во тој дел живееме во еден циклус на перманентна кампања. Значи, ево, Франција сакале, не сакале, со политика сме постојано, така. Да, да. Добро, политиката е двигател, нели, на општество, се зависи горе-долу од политиката, меѓутоа критичарите и аналитичарите, едните велат дека сето ова се прави за да се направи и име и фаца, да речеме, од оние кандидати кои што можеби не се толку јавно експонирани, од една страна, и да се привлечат финансиери на кампањата, а другите велат дека ова е бесмислено трошење пари и заглавување на гласачите, на народот во тие дебати, политика и за да ги подготват да излезат на избори, бидејќи во Америка имаат и проблем со тоа, гласаат само членовите горе-доле. Америка го има оној модел ние што го зборувавме за регистрирани гласачи во текот на разговори во пржина, како да се спречи, нели, измама при гласањето и кај нив моделот кој што беше предложен во Македонија, кој што, нели, на крај не го прифатија ДУИ и СДСМ, таму функционира тоа е дека ти мора да се регистрираш како гласач на одредена партија. Дека сакаш да гласаш. Да, значи немаш автоматски право на глас. Често пати се делат луѓето, се селат луѓето низ државите, така да се не може државата да води сметка дали човекот моментално живее во Тенеси или во Вајоминг или во Вирџинија, често пати. Они имаат таа култура често да се селат, да, тоа хаос би станало. Ситуација и луѓе што се партиски многу ангажирани, да речеме, две држави една до друга, како Мериленд и Вирџинија. Мериленд во принцип е решена трката во почеток. Не е важно, нели, кого ќе кандидираат демократите, секако ќе победи, бидејќи Балтимор е таму. Тоа се 600.000, милион гласачи, нели, градот милион луѓе од кои што, нели, масовно се гласа за Демократската партија, остатокот од државата гласа за републиканците, но нема капацитет да ја надомести разликата, така да има често ситуација на одлевање на гласачи од Мериленд во Вирџинија, која што е пак конкурентна, таму се 12 милиони гласачи, многу тесно се поделени, буквално до 50.000 гласа разлика доаѓа изборот за сенатор, за претседателски кандидат. Така да и мене ми се случуваше, ме канеа да гласам, ти им кажеш дека не сум државјанин, не ти велат не, туку те прашуваат, океј, имаш social security картичка, А да станеш имаш државјанин? Па да, имаш возачка дозвола од Вирџинија. Пред мене што сум гледал како ги кандисуваат, нели, партиски активисти ги канат да дојдат од Мериленд да се префрлат во Вирџинија да гласаат, или од дистриктот DC, каде што исто така 80% гласаат за демократите, пошто зашто, да се префрлат во конкурентната Вирџинија. И долго трае, затоа што станува голем бизнис кампањата. Дел од кандидатите буквално се кандидираат за да продадат книги, да ги има на телевизија, да собираат пари преку нивните PAC, Political Action Committee ги викаат, че тоа се сега веќе здруженија кои што се формално независни од кандидатот, но секогаш кога ќе каже нешто нивниот кандидат што го поддржуваат, кога ќе даде некаква изјава, праќаат мејлови до мејлинг листи. Гледаат тоа да стигне до новинари, до телевизија. И бараат донации, 5, 10, 15, 20 долари. И сега често пати, да речеме, ќе ти се погоди изјава на некој кандидат на дебата. И они во истиот момент троп, троп на врата, Висабенди се изјавата, Висабенди се, дај 15 долари. Еве ти го линкот каде може да донираш, 300 милиони луѓе, милион да донираат. Една книга, да речеме, чини околу 20 долари, политичка книга од кандидатите, сите кандидати имаат подготвено книги. 5 милиони луѓе ќе купат книгата по 20 долари, пресметете математиката, да речеме за Бен Карсон во моментов, кој што се кандидира, кој што навистина беше омилен кандидат, но веќе е јасно дека шансите му се никакви, но останува во трката, меѓу другото, негови членови од изборниот штаб велат, додека добиваме пари, ќе ја тераме кампањата, дури ја нарекуваат scam-paign, измама кампања. Тие пари ќе останат во партијата, потоа да се пренаменат. Не, тие пари се, не постои партија, значи, тие пари се за него лично, значи, партија како ние што подразбираме партија не постои, има огромен број здруженија, локални кандидати, значи нема партиски лидер, нема партиска структура, има еден исклучително слаб лидер на комитетот на партијата и кај демократите и кај републиканците, повеќето луѓе не го ни знаат. Така да, значи, не постои лидер во таа форма, туку секој кандидат си има практично бизнис изграден околу своето име и својата кампања. А како тогаш ја следат линијата, целта, политиката на една партија, бидејќи демократите се за некои работи стриктни со години, републиканците за други работи, нели? Како тогаш кога е таков распар во партијата, кој е тој што е палка, што вели, ако си демократ, треба да Не, тоа се разни фракции, да речеме, кај демократите имаше кандидат кој што е воен ветеран, секретар на армијата во републикански администрации, значи човек кој што една надворешна политика ќе водеше, економски гледано многу поконзервативен. Имаш Хилари која што 100 пати ја променила политиката во текот на својот живот, следејќи го сопругот, кој што е избран како левичар, па потоа прави пивот на десно, и тоа навистина здраво на десно, за потоа во моментов Демократската партија бара левичар и да ги менува своите политики. Има социјалист, че за прв пат Америка го има Берни Сандерс како кандидат, кој што би национализирал, би конфискувал, би изголемувал даноци, неверојатно би превземал цели Популарни се кај младите неговите Па добро, младите ништо не знаат, нормално дека се. Па малку убаво им изгледа таа утопија. Еве, ако ги споредиме, се не можеме да ги споредиме, гледано, нели, според население, колкава е Америка и колку се таму луѓе, меѓутоа, ете, ако направиме некој пресек, ние според глава на жител и они според глава на жител од гласачи, парите кои што они ги трошат за избори, парите кои што ние ги трошиме. Да. Па мислам дека во САД се трошат навистина поголем број на средства, затоа што се работи за големи изборни машини. И во тој дел особено интересно е што посебно се таргетираат државите кои што се, условно кажано, во кои што има изборен натпревар. Зборуваме сега за главните избори, оние кои што ќе бидат во ноември. Значи, во Соединетите Американски Држави, од 50 држави, секоја од тие држави си делегира онолку електорски гласови колку што е голема државата, односно колку што има жители. Така што најголемите држави, Тексас, Њу Йорк, Флорида или Калифорнија, имаат одреден број на делегати кои што ги делегираат, а помалите држави доста помалку. Значи, Македонија во тој дел личи, на пример, на Вермонт. Вермонт е со големина отприлика колку што е Македонија. Така што средствата кои што се трошат, се трошат во оние држави во кои што има натпревар, затоа што оној кој што ќе победи во одредена сојузна држава, тој ги зема сите гласови. И на почеток веднаш гледаат, има околу 40-тина држави во кои што е решена трката, независно колку и да се инвестира и кампања и да се оди и така натаму, не се малтретираат. Трката се сведува на 10 до 12 држави кои што се изборно компетитивни и во кои што се одлучуваат изборите. И всушност таму се сите реклами, таму се сите акции, излези да гласаш, таму се главните политички операции. Значи, тие држави се отприлика Охајо, значи не може ниту еден наназад, години и години наназад, ниту еден претседателски кандидат да победи, ако не го победи Охајо. Мислам дека има 18 електорски гласови, околу 11 милиони жители. Значи, Флорида исто така е таква држава, Вирџинија, Колорадо, Минесота до одредена мерка, иако не веќе, повеќе е накај демократите. Значи, тоа се одреден број на квантум на држави кои што се ни ваму ни таму и каде што всушност се решава изборната трка. И со овие нови техники и технологии кои што стојат на располагање, како што е микротаргетирање, социјални мрежи, локални ТВ станици, весници, конкретна поддршка со изјаснување на редакцискиот колегиум, кого поддржуваат и така натаму и така натаму, се доаѓа до она што се нарекува изборен резултат. Значи, во САД нема ситуација каде што некој може да им забрани на новинарите да коментираат нешто или некој да им забрани на новинарите. Не да коментираат, се извинувам, речеме, парче прават новинарите, и кандидатите, и Хилари Клинтон, и Доналд Трамп, значи дури им се смеат на изјавите, во живо им се смеат на изјавите и никому ништо. Па тоа е првиот амандман на американскиот устав. Значи, првиот амандман вели слобода на печат. Значи, тоа е, има и уште неколку други работи, но еден од фундаментите е слобода на печатот. Односно, нека владата конкретно и изрично, кога велиме владата, не само владата, туку властите, властите преку закони, преку уредби, преку директиви, не може да се мешаат во слободата на уверувањето, изразувањето и мислењето. Значи, тоа е една таква даденост и во тој дел никој нив не може, никаков посредник, на пример, да им каже дали смеат да бидат наклонети, дали не смеат да бидат наклонети, какви прашања да поставуваат, какви да не поставуваат, кого да канат, колку да канат, кога да не канат во нивните медиуми и така натаму и така натаму. Така, значи, тоа оди по принцип, доколку некој кандидат ми носи мене гледачи, јас гледам дека ми расте гледаноста, се него ќе си го терам со изјави, тоа е тоа, никој не може ми каже другиот да го пуштам. Да. Апсолутно, тоа е, знаете што, тоа е слободно здружување, значи менито во еден ресторан, самиот ресторан си го кажува, значи дали еден ресторан ќе нуди пица, дали ќе нуди кебапи, дали ќе нуди колачи или било што, ресторанот си одлучува. Така, тој си. Аналогно на тоа, весникот си одлучува кого ќе поддржи, кого нема да поддржи, како ќе коментира, кого ќе коментира, ќе си каже, да. На кој начин ќе ги поставува прашањата и така натаму и така натаму. Значи, не може таму да дојде некој посредник и кој што сообразно на нивниот менталитет или слично или така натаму, ќе каже: „Вие морате вака, ако не, не можете.“ Да, значи, 25 минути за едниот, 25 минути за другиот. Таа дебата во САД е решена пред 230, 240 години со нивниот устав од 1789 година и едноставно тоа си е таа ситуација која што имаат и си функционираат и не е променето. Значи, членот 1 на нивниот устав е даденост. Значи, таму нема ситуација каде што секоја година, секои 3 месеци, секои 2 месеци ќе се менува уставот, ќе се редактираат законите и така натаму и така натаму. Така. Ова е супер вторник во Америка. Зашто? Затоа што, нели, велат дека повеќето држави сега може и на крајот да дадат јасната слика и да одлучат кои ќе бидат двајцата кандидати кои што ќе се тркаат, нели, за претседателското столче. Она што е интересно е сега да се спомене дали ќе се, некои велат дека ќе се случи тоа, точно ќе се знае кој, а некои велат дека овој супер вторник ќе ги замрси конците уште повеќе. Не, сцената утре, изутрина наше време ќе биде како Владко Ѓорчев кога најавува резултати на крајот на, во недела навечер ќе излезе портпаролот на Доналд Трамп и ќе вика: „Во Вирџинија победивме, победивме во Тексас, победивме во...“ Океј, во Тексас може да не победат, но се друго ќе соберат. И јасно е дека од републиканска, да, очигледно е дека од републиканската и од демократската страна победникот е познат. Од републиканската страна не е познато што ќе се случува понатаму, дали ќе дојде до обединување на сите други кандидати против Доналд Трамп во тој обид да го запрат, да спречат изборна катастрофа, или ќе го поддржат. Може би да влезе дури и претходниот претседателски кандидат Мит Ромни назад во трката, нели, во насока на тоа да мора да се спаси тоа што може да се спаси од партијата, бидејќи, знаете што, гласањето, да речеме, во држава од 4 милиони жители, кандидат победува со по 70.000 гласови. Значи, тоа е навистина смешно. Значи, на овие изборни, партискиве избори, одзивот на гласачите е смешен. Тоа се исклучително мотивирани луѓе приврзани до тој кандидат. Во случајот Трамп, кој што е мега популарен, познат како радио водител, како ток шоу, реалити шоу водител, погоди една жичка кај гласачите која што да ги анимира. Да, која што е и националистичка и популистичка, значи тотално е во конфликт со многу работи што републиканците ги застапувале, како ограничување на владата на претседателот, слушање на Конгресот, значи голем број работи за кои што го обвинува Обама дека ги крши, дека владее авторитативно, без да го почитува Конгресот, без да се обрати кон конгресмените, кон другите гранки на власта. Со Доналд Трамп вели дека он ќе го направи тоа истото, па и дупло повеќе. И сега, да речеме, тоа е популарно во партиските избори, но во моментот кога тој ќе се соочи со професионална кандидатка како Хилари Клинтон, кога ќе треба да апелира и до умерените гласачи, да. Има две варијанти: или ќе уништи со небулозни, брутални, безобразни, дрски, шовинистички, сексистички напади во дебатите, па не знам, можеби ќе се повлече. Мислите дека тоа би прошло некој да Па не знам, да посака да му биде претседател во наредните 4 години? Не знам, многу е, се развива републиканската партија така наречено entertainment wing, крило на забавувачи, од радиоводители, од телевизиски водители на партиски политички емисии, автори на книги, што ги спомнав и така натаму, кои што моментално Доналд Трамп е, да речеме, добар дел од нив се преклонија кон Доналд Трамп, бидејќи е добар за рейтинг. Добар дел од телевизиите му посветуваат огромно внимание на Доналд Трамп, бидејќи е одличен за рейтинг, другиве се умерени, сталожени, разбрани, прибрани, така, професионални луѓе, исклучително конзервативни, ама едноставно не е гледаноста таква. И буквално на зафрканција, на шега може да се случи втор пат по ред да одберат претседател кој што не е подготвен, нема класично она искуство како што е гувернер, долгогодишен сенатор или генерал да биде избран за претседател, туку буквално е забавувач, како што е Барак Обама забавувач, зафркант, без никакво искуство беше избран, беше сенатор 4 години пред да го изберат, како беше, 5. Така и Доналд Трамп буквално ги нема оние квалификации што се очекуваат дека ќе ги има. Така да, доколку тој биде навистина излезе како победник вечер, може да се очекува трет кандидат да се обиде да влезе во трката. Во трката. Ја имаме, ми јавуваат од режија, колешката Ирина Гелевска, која што е во Соединетите Американски Држави, чинам дека е во Вирџинија. Дали се слушаме, Ирина? Да, се слушаме, поточно сега. Доколку можеш да ме чуеш, можеш ли да ни кажеш што се случува? Чинам дека некаде околу 11 часот наше време треба да започне најголемиот дел од гласањето. Каква е атмосферата, каде си ти и што сега се случува во моментов? Дали има анимираност на луѓето за гласање како што има еве и во Македонија во предизборието? Гласањето ќе заврши за некои 4 часа, ќе бидат затворени за 4 часа избирачките места. Инаку две работи од овој ден може да се забележат, дека американците излегуваат масовно на прелиминарните избори во овие 12 американски сојузни држави, три американски територии, а денеска гласаат и демократите во странство, значи на 16 изборни единици. Она што јас можев да го видам на четири изборни места во Вирџинија е дека грото од гласачите најмногу ги поддржуваат Доналд Трамп, ако се работи за републиканските прелиминарни избори, и Хилари Клинтон кај демократите. Така, а кажи ми како е расположението, Ирина, доколку се слушаме, како е расположението, дали сите оние анкети и предизборни нагодувања, кој сѐ би можел да биде, дали е сѐ уште во таа насока дека сѐ поверојатно е дека Трамп и Клинтон ќе бидат кандидатите? Да, сѐ поверојатно е дека ќе се оствари она што го предвидуваат анкетите во последно време, дека по овој супер вторник Доналд Трамп веќе никого не може да го запре, дека Марко Рубио можеби ќе освои поддршката во неговата родна Флорида, Тед Круз во Тексас, меѓутоа далеку во сите останати држави, веројатно најмногу поддршка ќе освои Доналд Трамп, што кај републиканците експерти веруваат ќе направи поделба во самата републиканска партија после овој супер вторник. Кај демократите е малку појасно, бидејќи има двајца кандидати, Берни Сендерс и Хилари Клинтон. Меѓутоа, после овој супер вторник се знае дека Хилари Клинтон веќе има предимство и дека најверојатно она ќе биде номинираниот кандидат на демократите на општите избори во ноември. Какво е расположението во Тексас, Ирина, бидејќи Тексас е една од земјите која што велат е одлучувачка за овие избори, а што велат медиумите, какво е расположението таму? Во Вирџинија, да, таа е клучна држава затоа што 95 делегати на Демократската партија и 49 на Републиканската партија, тоа се голем број на делегати. Овој изборен систем е малку поинаков од нашиот, значи на денешниот ден првпат се воведува и она проверка на идентификација на гласачот, значи мора да покажат или возачка дозвола или лична карта пред да добијат ливче за гласање. Значи во изборната комисија мора да кажат дали сакаат да гласаат за ливчето на демократските кандидати или за ливчето на републиканските кандидати. Значи, тоа е новост и покрај тоа што ова е воведено за прв пат во Вирџинија, меѓутоа и во некои други држави кои денеска се гласа, има голем број на млади гласачи кои за прв пат гласаат на овие прелиминарни избори. Значи, сега се гласа само за тоа кој кандидат ќе освои најмногу поддршка, односно во Вирџинија, значи дека кој најмногу ќе освои делегати. Од овие, како што кажав, 95 за демократите и 49 за републиканците. На крајот од јули и двете партии ќе имаат конвенција на кој делегатите ќе гласаат и практично ќе се објави номинацијата кој ќе биде единствен претседателски кандидат на Републиканската и на Демократската партија. Сега е веќе познато, иако има уште 4 часа до крајот на гласањето, дека најверојатно тоа ќе бидат Доналд Трамп кај републиканците и Хилари Клинтон кај демократите, иако има уште прелиминарни избори во останатите држави, следниот веќе петок има исто така прелиминарни избори во друга американска сојузна држава, меѓутоа, поради тоа што затоа се вика овој супер вторник, затоа што најголем број на сојузни држави гласаат, веќе расположението може да се оцени по овој вторник, кој ќе биде кандидат на претстојните претседателски избори. Така. Ирина, ние овде дебатиравме и дискутиравме за тоа дека Доналд Трамп, нели, еден во наводници забавувач наспроти сериозноста како политичар на Хилари Клинтон. Доналд Трамп го зеде вниманието на медиумите со неговите, нели, силни изјави наспроти сите други кандидати. Меѓутоа, како е расположението кај интелектуалните гласачи, дали би минало, ете, едно такво однесување Доналд Трамп сѐ до претседателското столче? Експертите овдека велат дека Хилари Клинтон би била најсреќна доколку Доналд Трамп биде нејзин противкандидат на претседателските избори. Зошто? Затоа што таа има поддршка од повеќе голем диапазон на избирачи, за нејзе гласаат и белци, за нејзе гласаат и афроамериканци, и латиноамериканци, значи има поддршка од повеќе заедници. За Доналд Трамп, веројатно знаете дека пред два дена дури и не се огради од поддршката на лидерот на Ку Клукс Клан, така што за него мислам дека гласаат најмногу белци или гласаат републиканци кои, според тоа што денеска ја го слушнав од неговите поддржувачи во Вирџинија, гласаат за него, не дека многу се среќни што тој е од претставник на Републиканската партија, меѓутоа велат дека единствен тој од сите кандидати на Републиканската партија има шанси да го победи демократскиот кандидат во ноември. Токму заради тоа, значи, би избираат помеѓу два зло, народско речено, кој ќе биде нивен кандидат на изборите во ноември. Ова јавување, Ирина, и ние овде ќе ги следиме изборите, изборните резултати, односно прелиминарните избори, нели, за тоа да видиме дали ќе се реализираат сите овие најави кои што ги предвидуваат анкетите, а ние имаме подготвено и еден прилог за тоа кои се сите контраверзни изјави на Трамп и како го задржуваше вниманието на гласачите, на поддржувачите и на целата американска јавност. Да го погледнеме. Речиси од моментот кога Трамп објави дека ќе се кандидира како републикански кандидат за претседател, тој се изложи на опасноста од критики, бесно и поддршка за своите разновидни говори, драматични политички изјави и навреди кон другите кандидати, новинари, а понекогаш и кон цели етнички групи. Се до оваа среда, фразата „необразованите слоеви“ беше темелна дискусија на интернет страниците. Некои сметаа дека е смешна, а други тврде дека е прифатлив опис со кој не се осудува изборната единица, нешто за што другите политичари велеа дека е проблем кој треба да се реши. Трамп го навлече гневот на мексиканските власти со својата изјава во која ги опиша мексиканските емигранти во САД. When Mexico sends its people, Кога Мексико го испраќа својот народ, не ги избира најдобрите. Тие не се на листата за испраќање во Соединетите Американски Држави. Тие испраќаат луѓе кои имаат голем број на проблеми кои ни ги носат и на нас. Носат дрога, криминал и силување. Претпоставувам дека се добри луѓе, но при разговорите со граничната полиција дознав дека тие не ни ги испратиле вистинските луѓе. Тоа е истиот тип на луѓе кои доаѓаат од Јужна и Латинска Америка и најверојатно и од Блискиот Исток. Сепак, најживописните напади на Трамп најчесто се насочени кон неговите ривали. Републиканскиот ривал Марко Рубио го нарече малиот Рубио и го карактеризира како многу непријатен човек. Сепак неговите напади се сведуваат на ниво на исмејување и закачки од училишниот двор. Пред насобраните поддржувачи во Бентонвил, Арканзас, Трамп изјави дека Рубио има големи уши и додека се поти да се докаже, големите уши му даваат заштита. За републиканскиот ривал Тед Круз, Трамп вели дека се однесува како кај наѓенец кој што не се снашол добро. But I've never seen anybody Никогаш не сум видел некој да лаже толку многу колку што Тед Круз лаже кога вели дека е христијанин. Не знам, но вие навистина ќе треба да откриете што се случува. Неодамна Трамп, чиј што говор беше нарушен од страна на демонстрантите, ги покажа своите заби. You know what I hate? Има еден човек кој замавнува на празно, а нам не ни е дозволено да возвратиме. Јас многу ги сакам оние стари денови. Знаете што ќе направеа момците од тоа време да беа на мое место? Тој ќе завршеше надвор од теранот на носилка. Јас ја сакам и почитувам нашата полиција, но тие не се доволни и не би сакал да го видите тоа. И медиумите не се поштедени од раженот на Трамп. Новинарскиот темел на Fox News, според Трамп, е репортер од лесна категорија, откако таа ги доведе под знак прашалник неговите коментари за некои од најистакнатите жени за време на дебатата. Подоцна Трамп одби да учествува на дебатата која таа ја водеше. Сепак, постојат ситуации во кои Трамп е особено краток и концизен. На прашањето за поддршката од поранешниот лидер на Ку Клукс Кланот, Девид Јук, Трамп изјавил дека тој не знаел ни дека има неговата поддршка. Со месеци Трамп работеше во согласност со својот политички универзум, кршење на конвенционалната мудрост при уредување на претседателските кампањи, пикајќи го својот нос во конзервативните институции. Магнатот за недвижности рутински укажува на разликите помеѓу него и неговите конкуренти, од кои поголемиот дел се искусни политичари. We have people Имаме луѓе кои седат во канцеларија и имаат договори со сите. Јас сум за самофинансирање на кампањата, јас сум за инвестирање на сопствените пари. Луѓе, ве сакам, но мора да победиме. Мора да излезете да гласате. Мене не ми требаат вашите пари, само вашиот глас. Без разлика дали тој ќе победи на прелиминарните избори во јужните држави закажани за 1 март, познати како Супер вторник, кандидатурата на Трамп ветува дека ќе продолжи да го шокира воспоставениот политички ред, како што се засилува претседателската трка пред изборите закажани за 8 ноември. Интернет облажувањата во Велика Британија, Ирска и Нов Зеланд покажуваа дека Трамп, иако некогаш се сметаше за натрапник, сега има се поголеми шанси. Иако се потребни повеќе од 1200 делегати за да се обезбеди номинација на републиканскиот кандидат за претседател, Трамп веќе има импресивен успех и на изборите во Невада предводеше пред Марко Рубио од Флорида и сенаторот Тед Круз од Тексас. Посетете го Саемот на градежништво и реновирајте го својот дом со големата понуда на градежни материјали. Посетете го и Саемот на недвижнини со најголемата понуда на нови станови на едно место. Големи попусти со проектот Купи куќа, купи стан и Купи куќа за млади од 1 до 5 март. Назад сме во отвореното студио, како што можевме да чуеме од прилогот, се за гласови, се е дозволено. Значи, дури и она најдолно навреди кон противните кандидати, навреди кон цела една популација, ќе ги избркал сите муслимани од земјата и така натака, имаше и такви изјави. Колку е тоа демократија, колку е правење шоу од политичари? Не, ова е чист популизам. Значи, ова е веќе, некои го споредуваат со европски стил на политика. Во Европа имаме политичари кои што се националисти, кои што се шовинисти, кои што кажуваат вакви работи. Америка вообичаено била имуна на вакви прашања, бидејќи е држава во која што, нели, луѓето пред се имаат оружје, ти не можеш да ги избркаш муслиманите од Америка затоа што имаат право луѓето да поседуваат оружје како граѓани на Америка, така да малце потешко логистички изводлива целата таа работа. Но ова е, да речеме, европски тип на политичар, популистички политичар со американски шмек, што повторно значува, нели, медиумска поддршка, значува тие конгломерати на телевизии, на радио водители кои што застануваат за него. Навистина е депримирачки бројот на луѓе кои што навистина беа солидни, цврсти, здрави, конзервативни коментатори кои што застанаа во негова поддршка. Некои отворено, некои почна да го поддржуваат, па се Меѓутоа, велат дека Трамп само јавно го кажува она што многумина тајно го мислат во Америка. Можно е, можно е. Значи, очигледно дека таа поддршка не е, значи, како што кажав, може држава да добие со 100.000 гласови со, не знам, со 3% од вкупниот број на жители да гласаат за тебе. Значи, не значи тоа дека цела Ајова гласала за него или дека, не знам, цела каде победи во Јужна Каролина гласала за него. Тоа се навистина многу микроскопски мал процент од гласовите. Да речеме, на општите избори, кога навистина сите карти се вадат на маса, па гласаат колку? До 40% преку сила. Така, најмногу, преку сила. Да. Да речеме, кај нас гласаат до 70% од гласачите. Но во партиските избори одзивот е навистина смешен. Значи, зборуваме за навистина многу мал процент на луѓе од двете страни кои што ќе го решат победникот, но, значи, не се индикативни за мнозинството гласачи, или граѓани на државата, но очигледно е дека не се другите па доволно мотивирани да, како беше, најлошите меѓу нас се полни со страстен интензитет, додека најдобрите се седат дома. Се седат дома и се молчат. Влатко, зошто ти си во партијата ВМРО-ДПМНЕ? Зошто толку многу се трудите да правите проекти, зошто не најдете некој шоумен, бидејќи очигледно е како што е во Америка тоа пали кај народот? Големите прашања сега со кои што се соочува Америка и за кои што гласачите ќе треба да размислат и на внатрепартиските избори, но исто така и на генералните избори во ноември, се поврзани пред се со економијата. Значи, дали Америка ќе продолжи да го зголемува долгот, кој што во моментов е 19.000 милиарди долари, кој што ќе дојде до 21.000 милиарди долари, значи за време на оваа администрација се зголеми за околу 8.000 милиарди долари, односно дневно за околу 2,4 милиарди долари. Друго големо прашање со кое што ќе се соочи Америка, иако има робустна економија, значи нема дилема дека Америка излезе од онаа рецесија 2008, 2009 година многу побрзо од што се очекуваше и голем број на европски земји. Значи, понатаму ќе треба да се дискутира внатре во американското општество прашањето поврзано со енергијата. Значи, дали ќе продолжи вадењето на нафтата од шкрилци или пак повеќе ќе се даде акцент на соларната енергија, на од ветер енергијата и така натаму. Значи, исто така прашањето поврзано со емиграцијата во САД, односно колку луѓе може САД да апсорбира. Значи, дали се тоа 1 милион луѓе годишно, 2 милиони луѓе годишно, помалку или повеќе. Така. Значи, тоа се бројки кои што зборуваат 2000 луѓе дневно, 3000, 4 или 5000 луѓе. Понатаму, прашањето на интеграција, кохезија внатре во општеството. Политика, надворешна политика, значи дали, на пример, ќе има поинтервенционистичка политика, како што, на пример, еве гледаме во делот на демократите, значи Хилари Клинтон ќе биде на некој начин еден континуитет, иако администрацијата на Обама покажа одредена воздржаност спрема интервенција, особено во оној период 2003, 2002, 3, 2005 година, или пак, како што имаат повеќе републиканци, конкретно Круз, Трамп, во помала мерка Рубио, кој што се однесува во делот на помал ангажман на воените сили. Значи, тие од друга страна сметаат, на пример, дека САД треба да држи дистанца во делот на ангажманот, на пример, конкретно во Сирија. И така натаму, и така натаму. Како ќе се развива трговијата со Кина? Дали ќе се продолжи со потпишувањето на договор за слободна трговија со пацифичките земји? Значи, тука зборуваме за договор за слободна трговија со Јапонија, што е огромна, мега економија, цела дузина на пацифички земји, како што е Филипини со 100 милиони жители, Виетнам со стотина милиони жители, Перу и така натаму, и така натаму. Значи, тоа се големите прашања кои што ги имаат, кои што се во позадината. Иако напред излегува дека ова е како и на еден вид на шега, па ете се препукуваат, сепак битни прашања се во позадина. Апсолутно битни прашања, затоа што од друга страна имаме и ситуација каде што имаме и растечка нееднаквост. Значи, имаме растечка нееднаквост и оној дел што се, на пример, она старо, под наводници, правило децении и децении наназад, ако имаме човек кој што работи 8 часа дневно или повеќе, кој што има, на пример, диплома од средно школа, кој што работи, кој што е чесен, кој што сепак може да се дозволи за куќа и за кола и да се го прехрани семејство. Сега имаме стагнација, долги години имаме стагнација на платите во реалниот сектор. Исто така, се повеќе тоа се чувствува и во делот на луѓето со високо образование. Значи, има одредена економска неизвестност која што е присутна помеѓу луѓето. Значи, од една страна, да, се работи за општество и држава, економија што е робустна, богата, број еден економија во светот, нема дилема, огромен број на инвенции, мултинационални компании, Google, Facebook, Apple, Ford и така натаму и така натаму. Значи, ги знаеме сите перјаниците на американската економија, но има и голем, голем, голем дел од луѓето кои што, иако добро стојат, но имаат голема економска неизвестност, на кој што може да им се случи сообраќајна несреќа или пак, не дај Боже, некаков здравствен проблем и за неколку месеци тие се веќе во ситуација каде што не може да врзат крај со крај. Да, така што овие фундаментални прашања, кога ќе се слегне малце ова сето она што се нарекува, нели, изборна ноќ, кој што на кого му кажал, така натаму, така, малце малку популизам повеќе, кога ќе се разбистри ситуацијата, ова ќе бидат крупните прашања кои што ќе треба да се дискутираат и политичките кандидати, значи, од двете партии да понудат решенија. Тоа зборуваме сега веќе оној период на после конвенциите, значи јуни, јули, август, септември, сепак на крајот тоа ќе биде важно и ќе биде во фокусот, така. Сепак велат дека колку и да изгледа Трамп дека е шегобиец, сепак тој е човек кој што води фирма која што има бизнис кој што вреди билиони, нели, и го води успешно сето тоа. Па дури се оправи во водите, како што рековме, нели, во водителството, па потоа се врати. Каде да отишол, направил некој успех, односно во ништо не крахирал, така велат, освен оној негов еден за малку банкрот што ќе му се случеше. Дали е можно да знае точно што треба да прави, што сака народ за да го привлече вниманието, а всушност и тој да е, нели, сериозен кандидат, кој што ги има во предвид сите овие работи кои што се сега зборуваше Владко Ѓорчев? Знаеш, ситуацијата политичка во моментов е таква што Хилари Клинтон е исклучително лош кандидат. Значи, она е дрвена, не е како нејзиниот сопруг, кој што е комуникатор, кој што буквално ја изнесе кампањата на Обама 2012 година, кога веќе Обама се соочи со брандна непопуларност, да речеме, републиканците има сериозни победи во нивните кампањи во меѓуизборите. Американците гласаат на 2 години, со тоа што на 4 години бираат претседател, а меѓу два претседателски избори имаат на 2 години имаат уште едни избори во кои што го бираат Конгресот и Сенатот. Во текот на неговиот мандат, Обама има изгубено преку, мислам, 70 места во Конгресот и во Сенатот. Тоа е неверојатен пораз. Долниот дом на Конгресот комплетно е превземен од републиканците со огромно мнозинство, додека Сенатот го успеваат да го задржат, ќе видиме сега и на овие избори. Гувернерски места, мислам, 13 дека има изгубено од 50 држави неговата партија. Така да, навистина длабоко непопуларна партија. Бил Клинтон значително му помогна 2012 година, буквално заеднички водеа кампањи Обама и Бил Клинтон заедно. За разлика од него, Хилари Клинтон е навистина непопуларен, дрвен кандидат, сум ја гледал како зборува, неснаодлива, на прашање се смее, ха-ха-ха, како еден арогантен, дури, нели, шеги тераат со тоа. Не еден од настапите почна како куче да лае, па сите викаат: „Чекај са, што е ова?“ Че не е ни смешна, не е ни симпатична, не е ни забавна. И плюс, да речеме, има два мандата на Демократската партија и сега по некоја логика реде на другите. Во исклучителни ситуации една партија успева три пати поред да добие мандат. Така да Хилари навистина би можела да биде победена и сите анкети покажуваат дека Рубио би ја победил во директно соочување како млад хиспано човек, значи неутрализира предноста на демократите кај хиспано гласачите. Нуди, да речеме, некаков оптимизам, некој нов почеток. Тед Круз би ја победил, иако и он е така прилично опор човек, така, не излегува како симпатичен, како допадлив човек, така, доста неотесано делува, но анкети покажуваат дека тој би ја победил. Анкетите покажуваат дека Трамп би изгубил од неа. И сега има еден преседан, првиот пат кога Бил Клинтон е избран за претседател, 92 година, го победува Џорџ H.W. Буш, постариот Џорџ Буш, кој што е избран претседател, има голема предност како веќе актуелен претседател. Ретко па се случува да некој од надвор да победи човек што веќе е претседател. Се кандидира бизнисмен од Тексас, Рос Перо, кој што е како трет кандидат, успева да привлече соодветен број гласови од републиканците и буквално го цепи гласот на републиканците. Клинтон улетува и победува без да освои мнозинство од гласовите, како малку познат, неафирмиран политичар од Арканзас станува претседател. Нешто слично се случува и сега. Дури има теорија на заговор дека Трамп, кој што ја финансирал Хилари, кој што, не знам, има фотографии како Хилари му дајдела на првата, втората или третата свадба, не знам веќе дали со словенкава сега или со чехињите претходно или со кога си бил во брак, дека буквално има и тука нешто, дека можеби едноставно повторно гледам операција на цепење на гласачкото тело на републиканците за да биде избрана Хилари Клинтон како навистина лош кандидат во година во која што на демократите не би требало да победат, не бе. Доаѓа од нигде никаде. Трамп. Кој што е човек кој што игра на најприземните, на најниските страсти во електоратот, значи расизам, популизам, депортации, ѕидови и така натаму. Нема нормална надворешна економска, ја не знам утре ако биде избран за претседател, како ќе, не знам што би правеле ние со Бели тука, како би му се обраќале, што би очекувале од него. Што сака може да му текне утре, може да ни укине признавање, да каже ќе ве примам во НАТО, не знам, преку ноќ, онака, ја бркам Грција, вас ве, не знам, значи, што сака може да му текне утре. Добро, еве, кога веќе ја начавме темата за Македонија, кому нам, Владко, би ни одговарало најмногу од овие сега кандидати, сите што се сѐ уште во трка, значи не зборувам само за Трамп и за Хилари, туку и останатите? Па, ние имаме стратешко сојузништво со САД, независно од тоа која е администрацијата која што е во Вашингтон. На пример, конкретно нашите односи со САД се почнуваат со својот развој 91-ва, 92-ва година, за време на Џеймс Бейкер и претседателството на Џорџ Буш постариот, 41-виот. После тоа доаѓа, нели, Бил Клинтон, после него доаѓа Џорџ Буш, кој што ја призна Македонија под уставното име, потпишувањето на договорот за стратешко сојузништво со Кондолиза Рајс, нели, контактите кои што таму ги имаше нашиот покоен претседател Трајковски и така натаму, и така натаму, и заклучно со односите кои што ги имаме со сегашната администрација на претседателот Обама. Значи, во тој дел македонско-американските контакти, односи и релации се константа. И во тој дел Тие повеќе пати имаат кажано дека ја поддржуваат нашето членство во НАТО како едно од клучните работи за кои што би ни клучните, требало, да, работи поддршка за по нашата надворешна политика. Исто така имаме и генерално, значи, зборуваме, сега кога зборуваме за македонците во САД, значи, зборуваме за македонската седница во Америка, може да се забележи, на пример, дека генерално, во посебно последниве неколку години, генерално се чувствува една тенденција на зголемена поддршка за републиканците кај македонците во САД, иако нормално има и добар дел и сегмент кој што гласаат и за демократите. На пример, ако видиме македонците во Детройт и во Стерлинг Хајтс, најголем дел гласаат за републиканците, конкретно таму е конгресменката Кендис Милер, кој што е еден од клучните поддржувачи на Македонија или најгласните поддржувачи на Македонија. Од друга страна пак, на пример, македонците кои што се во Њу Џерси, тие имаат сосема добро, оправдано добро мислење за конгресменот Бил Паскрел, кој што е од редовите на демократите. Иако пак истите македонци кои што, на пример, најголем дел гласаат за Паскрел, иако од редовите на демократите, кога ќе дојдат избори за, не, за гувернер, за гувернер, поголем дел гласаат за Крис Кристи, кој што е републиканец, затоа што се повеќе македонците приврзани кон она што се нарекува семејни вредности, традиционални вредности и на некој начин во тој дел повеќе резонираат со она што како политичка програма го има Крис Кристи. Значи, од друга страна, еве, во Индијана, Краун Пойнт, генерално и Индијана е порепубликанска држава, така што македонците се на некој начин можеби понаклонети. Од друга страна пак, она емиграција која што е најсвежа, најнова, тие се понаклонети кон демократите, затоа што кај демократите има една поголема инклузивност во делот на емигрантите. Но оние наши иселеници од Македонија кои што се поетаблирани подолго време во САД, се забележува определена инклинација кон републиканците. Ако ги погледнеме и другите балкански заедници, може генерално да се доведат неколку заклучоци, на пример Грците, Грците кои што се во САД, убедливото мнозинство гласаат за демократите. Значи, нивни главни два центра се Бостон и Чикаго. Да, значи, генерално Грците дури имаат и ситуација во која што во два наврати имале претседателски кандидат, значи Спиро Егњу, во 70-тите, мислам дека беше, или 60-тите години, и после тоа Мајкл Дукакис, 88 година, Буш, нели, што го победи, 88, Мајкл Дукакис беше од грчката заедница во И за малце, кога ќе прогласувавме, значи, независност, имаше Грк претседател на САД. Така. Генерално, грчката заедница во САД е понаклонета кон демократите, исто така Албанците, значи албанската заедница во САД е понаклонета кон демократите, значи тие се претежно сконцентрирани во Њу Йорк, а Њу Йорк е традиционално упориште, значи Њу Йорк е традиционално место каде што демократите победуваат, особено на претседателски избори, иако може да се случи некој градоначалник како Руди Џулиани или како Блумберг, кој што е или независен или републиканец. И така натаму, и така натаму. Српската заедница порано понаклонети кон демократите, во последно време понаклонети кон републиканците. Значи, зависно од државата, на пример, во Охајо Србите се понаклонети кон републиканците, од таму е и поранешниот сенатор Џорџ Војновиќ, од друга страна, во Чикаго и во Илиноис Србите се понаклонети кон демократите, таму има и свој гувернер Род Благоевиќ. Значи, и така натаму, и така натаму. Значи, можеме да го продолжиме, но генерално една равенка која ќе гледаме балканските народи се доаѓа до заклучокот, иако ова е генерализација, значи нема, апсолутно има поединечно луѓе, асоцијации кои што имаат различни мислења, но грчката заедница во САД и албанската заедница се понаклонети кон демократите, македонската заедница и за републиканците и за демократите, но генерално она поетаблирана емиграција, особено во делот на Детройт и во Мичиган е наклонета повеќе кон републиканците и така натаму, и така натаму. Значи, во секој случај, шаренолика, голема земја, нели, шаренолик политички пејсаж, во кој што луѓето си бираат и според она што е нивни интерес. Значи, луѓето ќе си направат проценка, ќе видат кој е подобар за економијата и она што е важно, значи, што исто така има аналогија и со Македонија, а тоа е дека убедливото мнозинство на граѓани и во Америка, и во Македонија, и во Европа, значи било која од европските земји, смета дека економските теми се најважни. Значи, граѓаните сакаат да гласаат за оној кој што ќе обезбеди нови работни места, за оној кој што ќе обезбеди повеќе економски можности, подобра инфраструктура, безбедност и стабилност. Како што е во Америка, така и во Македонија. Значи, тука граѓаните нормално си гласаат за економија, инвестиции, работни места, а сето друго кога ќе се спореди со тоа, ова е добро, другото си доаѓа само по себе, така. Кога зборуваме за тоа какви платформи имаат претседателските кандидати во Америка, се појави оваа година и кандидат кој што социјализмот, како термин кој што е малку проблематичен, нели, за американците, некако сите тези кои што ги кажува, ги кажува во однос на онаа идеологија, утопија, која што се поврзува со социјализмот. Имаме подготвено и прилог за тоа што Берни Сандерс и нуди на американската популација, да го погледнеме па да го прокоментираме. Терминот социјализам отсекогаш бил дискутабилен во американската политика, но и покрај тоа Берни Сандерс, кој се идентификува како социјалдемократ, успеа да допре до голем број од популацијата и да се пласира високо на листата на кандидатите од Демократската партија. Берни Сандерс бил роден во Бруклин, Њу Йорк. По дипломирањето се доселил во Вермонт, каде што работел како режисер на документарни филмови. Во 1981 година бил избран за градоначалник на Берлингтон и потоа бил повторно избран уште три пати. Во 1990 година бил избран да го претставува Вермонт во Претставничкиот дом на Соединетите Американски Држави. Служел како член на Конгресот 16 години, пред да биде избран како сенатор на Вермонт во 2006 година. Во Конгресот Берни се фокусирал на средната класа. Во 1963 година бил уапсен поради протестирање против расната сегрегација во државните училишта во Чикаго. Во моментот го одработува вториот мандат откако беше повторно избран во 2012 година. Политиката на Сандерс е слична со онаа на скандинавските земји, придружена со либерални ставови кон прашања во врска со ЛГБТ заедницата, нееднаквите плати, здравственото осигурување, климатските промени и финансиските реформи. 29 милиони луѓе во Америка немаат здравствено осигурување, а уште поголем број плаќаат огромни суми на пари за лекарства на рецепт. Верувам дека сите треба да имаат здравствено осигурување. Сандерс долго време ја критикувал надворешната политика на САД во врска со војната во Ирак. Зборува против расната дискриминација во кривичниот судски систем и е противник на смртната казна. Берни се разликува од останатите кандидати по тоа што се идентификува како социјалдемократ и неговата кампања е финансирана од страна на обичните луѓе. Една од неговите цели е државните факултети да бидат бесплатни, поради големите суми на пари кои се потребни за студирање, како и студентските долгови кои што ги имаат студентите откако ќе дипломираат. Исто така го критикува оданочувањето во САД, изјавувајќи дека најбогатите плаќаат пониски даноци отколку средната класа. Американците треба да одлучат кој кандидат се спротивставува на класата на билионерите, на Уолл Стрит и на интересите на корпорациите, а кој не. Заедно ќе креираме економија која работи за сите луѓе, а не само за најбогатите. Повеќе од 20 години ние го обновуваме минатото. Ние ја градиме иднината. Трансмет. Се чини како Сандерс да има во Македонија како треба да живее народот, она што ние го имаме овде, бесплатно здравство, школство и така натака. Меѓутоа, некако удри многу на против богатите американци, даноците кои што тие ги плаќаат, сака да им ги зголеми. Дали сам си ја пресече гранката која седи, со оглед на фактот дека и парите за кампања, а и поголемиот дел од оние кои гласаат во Америка се сепак бизнисот, оние кои што имаат интерес од политиката? Не е како кај нас. Ова е втората страна од европеизацијата на американската политика, ако десницата има отидено во национализам, ксенофобија, нативизам, ѕидови, протерување и така натаму, левицата има отидено во социјализам. Тоа е Берни Сандерс е вториот дел од таа трансформација на Соединетите Американски Држави, тоа не е до него, тоа е претседателот Обама, кој што исто така дојде на избори на власт на крилата на кризата на Уолл Стрит, напаѓајќи ги милионерите, милиардерите, велејќи дека има нешто неамериканско во стекнувањето богатство, што, нели, иде спротивно на стотиците години американска традиција, во која што не е целта сите да бидат еднакви, туку целта е сите да отидат најдалеку каде што можат, па независно од тоа, нели, тоа што некој ќе отиде подалеку или некој поблиску. Че не е тука целта сите да имаат Југо, целта е да имаш четири Кадилаци, па, нели, комшијата да те гледа и да се труди да те стигне. Една од логиките зошто, да речеме, во Европа е можна Скандинавија, не знам, Шведска, Франција, Италија да трошат пари за бесплатно здравство, бесплатно, нели, големи високи пензиски, нели, фондови за високи пензии кои што во Америка ги нема, за големи социјални пакети за отпуштените работници, е тоа што, да речеме, Соединетите Американски Држави имаат преземено врската за одбрана на Европа. Значи, една од најголемите традиционални ставки на државите, Америка галантно има превземена во име на Европа и во такви услови нормално европјаните можат, како веле на скулптура во Обединетите нации, своите мечови да ги претворат во плугови и да се посветат на убавите работи во животот, а не на одбраната. Е, сега, ако и Соединетите Американски Држави, одејќи по паметот, по логиката на Берни Сандерс или на Барак Обама, кој што исто така исклучително повлечен претседател, не работи да се прошири НАТО, не работи за, нели, Тука е каде е добро, традиционалната улога на Америка да биде безбедносен гарант на Блискиот Исток, Северна Африка и така натаму. Значи, очигледно е дека и Обама се чувствува нелагодно со практикување на традиционалната улога на власта, нели, воената моќ на Америка. Хилари Клинтон би била слична, Берни Сандерс би бил многу повеќе од тоа, а Трамп е тотално непредвидлив. Значи, доколку оваа ситуација продолжи, се постава прашањето, да речеме, кој на Европа ќе ги решава овие проблеми со Сирија, Турција, Либија, бегалци и така натаму. Ако Америка стане Шведска, кој ќе биде Америка во оваа варијанта? Но Сандерс е популарен, бидејќи пак Хилари е, како што кажав, лош кандидат и меѓу другото е навистина оптоварена со корупциски скандали. Што само што да го кажам, неа ја оптовари на ситуација во која што по мандатот на Бил Клинтон имаат направено хуманитарна организација, хуманитарна, Клинтоновата фондација, која што буквално добиваат, примаат донации од било кого во светот, од држави кои што кршат човекови права, од Саудиска Арабија, од Виетнам и така натаму. Мислам, од околу 300-400 милиони долари имаат добиени. Со тие средства, дури додека Хилари Клинтон беше државен секретар, продолжуваат да ги примаат овие средства и обезбедуваат услуги, контрауслуги. Да речеме, буквално ние утре, доколку Хилари биде избрана, едноставно не разговараш со амбасадорот, одиш да прашаш колку кошта, што треба да се плати. Да, за да добиеме нешто што сакаме од нив. Да не ни се меша во внатрешните работи или да добиеме, не знам, никаква привилегија, со тоа што рачунајте дека и сите други околу нас истото тоа ќе го прават. Така да, во такви услови, не на бизарно, гротескно корумпирана кандидатка како што е Хилари Клинтон, Берни Сандерс е популарен. Е популарен, меѓутоа велат дека ги нема шансите, нели, Па не, дека не би требало, дека не би, така, не би успеал да се извози со Хилари Клинтон. Еве, за при крај сме на емисијата, па да направиме едно резимирање. Тексас е една од најбитните, меѓутоа во Тексас има и многу од оние кои Трамп директно со прст покажа дека треба да се вратат назад. Дали тука си ја пресече својата гранка или пак? Па Тексас мислам дека е држава во која што републиканците на генералните избори ќе победат во било кој случај. Се работи за втора најголема сојузна држава, 28 милиони жители, која што наскоро ќе има и 30 милиони жители, но уште еднаш ќе речем, значи, постои одреден број на држави во кои што се решаваат изборите. Тексас не е една од нив, затоа што, како што е, на пример, Њу Йорк сигурен за демократите или Калифорнија, како што е сигурна за демократите, така Тексас или Оклахома или Тенеси е сигурна за републиканците. На друго место ќе се решава претседателската трка. Она што ние како Македонија можеме да го направиме, нормално да ги гледаме и да ги наблюдуваме овие избори и било која да биде администрацијата која што ќе биде избрана во Вашингтон, да градиме мостови, да имаме контакти, да продолжи она стратешко сојузништво. Да, дипломатските односи да тераат. Ние сме партнери во поголем број на меѓународни мисии со САД, да продолжи нашето приближување кон НАТО и така натаму и така натаму. Значи, во тој дел да останеме, значи, партнери и држави кои што тесно соработуваат. Истовремено да видиме. Има ли големи отстапувања, еве, кој да победи, да не преодицираме, нели, од кандидатите, дали има некој кој што би бил исклучително лош кандидат за Македонија, еве, да речеме, за она што ние се залагаме или она што досега ни се случува, или пак горе-долу исто ни се фаќа? Мислам дека е рано сѐ уште да се каже каква ќе биде нивната надворешна политика, затоа што во моментов надворешната политика е една од темите кои што помалку се дискутираат. Јас се надевам и би било добро било кој да биде кандидатот и да биде избран, да продолжи со едни коректни односи со Република Македонија, затоа што уште еднаш ќе речам, значи, пријателството помеѓу и односите помеѓу САД и Македонија не се од вчера, туку напротив, сѐ уште од прогласувањето на независност на Македонија, па и дури и многу порано. Значи, ние имаме наша емиграција која што таму оди веќе во 19-тиот век, крајот на 19-ти, почетокот на 20-тиот век, понатаму односот на САД кон македонското прашање, Париската мировна конференција, нели, и така натаму, и така натаму. Така што во тој дел ќе треба да се види кој ќе биде изборот на американските гласачи, да се почитува тој нив избор, аналогно на тоа нормално да се почитува и изборот на македонските гласачи, значи, ние во Македонија, исто како што американците ќе изберат својата влада, така и ние македонците овде ќе избереме својата влада и ќе седнеме и ќе соработуваме. Така. Цветин, дали можеш да сублимираш? Ти си бил долго време и во Соединетите Американски Држави, точно знаеш што таму се случува. Ајде една паралела, морам за медиумите да те пецнам, една паралела за тоа како изгледаат еве сите овие избори толку години во Америка, што се случува, како народот дискутира, дали се како нас и дури и во кафана на маса за политика да се зборува, како медиумите се однесуваат кон сето тоа. Не, значи, таму, да речеме, има пет главни водечки информативни телевизии кои што се исклучува на страна на левата партија, на демократите, во моментов, нели, власта, ако, нели, Обама, кажеме дека е власт, и една телевизија која што е строго исклучува на страна на републиканците, Fox News, и сега, да речеме, тие отприлика имаат подеднакво поделена гледаност, бидејќи населението отприлика поделено по пола, не е како кај нас, каде што очигледно има диспропорција меѓу левите и десните, што се гледа меѓу другото и во рейтингот на телевизиите, во гледаноста на телевизиите. Кај нив таа гледаноста така поделена да, да речеме, петте телевизии, NBC, MSNBC, CNN, ABC, CBS, кои што влечат на едната страна, имаат отприлика половина од пазарот, Fox има половина од пазарот. Во печатените медиуми поделбата е драматична во полза на левата опција на демократите, да речеме, Wall Street Journal и тоа уредувачките страници на весникот може да се каже дека се конзервативни, додека, да речеме, информативните страници воопшто не се. А другите водечки весници, како што се, нели, политички весници, Washington Post, New York Times, се на левата страна, Los Angeles Times, Boston Globe и така натаму. Така да поделбата е многу исто како кај нас. Си имаш определени политички ориентирани медиуми кои што свесно носат одлука дека се откажуваат од половина од потенцијалните гледачи, бидејќи сакаат да се фокусираат на другата половина, не сакаат да убедуваат другата половина, е, чекај, погледнете малци овие другиве што зборуваат, знаете, и едниве се вакви, другиве се вакви, тука буквално им сервираат на таргетираната гласачко тело, информација тоа што нив ги интересира, да, односно од нивната политичка опција. Во старт, да речеме, гледачот ќе каже, јас се согласувам со оваа телевизија, а не, значи, бидејќи сакам да гледам, бидејќи јас имам мои ставови, таа, да речеме, одговара на моите информативни и забавни потреби, а нема сега да ме убедува па да ми изнесува коментатори со кои што јас нема да се согласам, па ќе ме нервираат, па јас ќе менувам канал, да речеме, не прават таков ризик. Нешто слично и кај нас, така да, да речеме, и во САД и тука кога имав, да речеме, расправи за македонската медиумска сцена, во САД ми беше особено лесно, секој разговор завршуваше со спомнување на примерот претходната вечера што имало на телевизија, кажат: „Во ред, добро, окей, кои сме сеа па ние да ви зборуваме“, бидејќи буквално системот е тој. Затоа е навистина чудно кога американски коментатори ќе дојдат во Македонија и ќе кажат: „Не, вие мора во рамките на една телевизија да имате баланс.“ Во Америка балансот е постигнат со тоа што имате една телевизија, телевизија и таква телевизија, па гледачот си одбира што сака да гледа. А нема баланс во рамките на една телевизија. Така, повели. Па да, само би се надоврзал на ова. Значи, апсолутно во Америка генерално се знае кој каде инклинира. Не само што инклинира, туку кој каква опција идеолошка и политичка и партиска застапува. Тоа не е ништо ново. Значи, тоа е слобода на уверување, слобода на мислење, слобода на печат, слобода на изразување. И слобода пазарот да диктира. Слобода на пазарот да диктира. Да. Значи, еве, конкретно, Fox News е дефинитивно за републиканците. И самите водители, не само телевизијата како најгледана телевизија во Америка, туку и водителите. Шон Хенити, на пример, тој во него му е во 10 часот навечер секој работен ден. Мегин Кели е во 9. Во 8 часот е Бил Орајли 15 години наназад. Значи, сите тие имаат конзервативни убедувања, конзервативни гледишта, блиски до републиканците и не се трудат да го сокријат тоа. Аналогно на тоа има, на пример, MSNBC, каде што е еден Крис Метјус, е еден од главните водители. Крис Метју вели за себе: „Јас сум прогресивен, либерален демократ. Припаѓам кон демократите, сметам дека нивните позиции се валидни.“ Вика, ова е слободна земја. Од весниците, значи од весниците, самите весници пред избори, и во внатрепартиските, а после тоа и на генералните избори, излегуваат со едиторијал, значи со став на редакцијата и велат: „Ние мислиме дека треба да се гласа за тој.“ Ню Йорк Таймс е секогаш за демократите, Вашингтон Пост најчесто, последниве години исто така. Од друга страна, Вашингтон Таймс, значи е не Вашингтон Пост, не Ню Йорк Таймс, туку Вашингтон Таймс е повеќе за републиканците. Или пак за републиканците е повеќе Wall Street Journal. Значи, и поголем број на регионални медиуми, да. Сајтовите, Huffington Post е дефинитивно за демократите. Drudge Report е за републиканците. Значи, тоа не е ништо ново. Така, за нив е тоа нормално, да. За нив е тоа нормално, како што ти имаат право на мислење и убедување, аналогно на тоа и еднакво на тоа, и ние имаме тука право, значи, да се има став, да се каже коментар, тоа е иманентно, природно, нормално за новинарот. Или пак, на пример, еве, во Европа. Во Европа многу добро се знае во Велика Британија дека Daily Mail е генерално, заедно со The Times, дека е за конзервативците, и тоа е со децении наназад, а дека, на пример, Guardian е многу повеќе за лабористите. Или пак во Франција дека Либерасион е за левицата и за социјалистите, а Ле Фигаро дека е повеќе за онаа деголистичка, така, значи, го имаме десноцентристичка. И тука, не е само во Или во Германија Шпигел, Шпигел е за СПД, Фокус е повеќе за ЦДУ. Значи, не е тоа ништо ново. Луѓето се изразуваат, значи, зоон политикон, мислам, значи, постојам. Така, имаше дури информација дека во Соединетите Американски Држави, во некои од најголемите телевизии, дури е пожелно новинарите да се декларираат за некои побитни, меѓу другото и за политичката припадност, дали ја имаат или ја немаат, и за некои побитни прашања кои се нивните ставови. Така да се случувало и сега, не знам, јас карикирам, нели, еве да речеме сега ако е за ИСИС, дали се за учество во борба против Сирија или се против, значи јасно да си го кажат новинарите и анкерите ставот по тоа прашање за телевизијата да знае. И јавноста да знае. Значи, еве, на пример, таква е во моментов ситуацијата со Врховниот суд на САД. Во моментов, значи, Врховниот суд на САД има девет судии и еден судија почина, Антонин Скалија, тој беше конзервативен, да, и треба да се замени, треба да го, на предлог на претседателот, треба да помине низ Сенатот и Конгресот, и републиканците се велат не, ова е предизборна година, нема да се случи. Тоа е сега соодносот е 4:4. Значи, иако да, судството е, нели, независно, Врховниот суд и така натаму, но на некој начин сите судии кои што се предложени од Џорџ W. Буш и претходно неговиот татко или од Роналд Реган, гласаат на еден начин, конзервативно, десен, центар и така натаму. Иако од време на време има некои судија кои што ќе помине од една на друга страна, но од друга страна, сите судии, сите без исклучок, номинирани од Бил Клинтон или од Барак Обама, гласаат на друг начин. Сега тој сооднос е 4 спрема 4. И уште сега веќе во оваа предизборна кампања, на пример, кандидатите како што се Тед Круз или Марко Рубио, веќе кажуваат отприлика кој вид на судија, дури и со имиња спомнуваат, би номинирале. Би требало да биде. Да, а од друга страна и демократите велат, па ние мислиме дека сепак треба да биде некој со поинаков светоглед. Та сега ќе биде тепачка на која страна ќе биде. На која страна, да, затоа што ќе биде многу, многу важно, ќе биде во Врховниот суд, едноставно каде ќе натежне, каде ќе натежне. Ви благодарам многу што бевте вечерва мои гости во оваа дебата. Очекуваме во текот на ноќта да се дознаат веќе прелиминарните резултати, нели, за тоа како ќе се одвива трката за претседателски кандидат во Соединетите Американски Држави. Се надевам, намерно се чини дека имаат искомплицирано целата оваа работа, за ете да мора да се објаснува и да објаснува, па да имаат и медиумите работа, нели, за што да зборуваат. Ви благодарам што, ете, им разјаснивме на гледачите, можеби мал дел што тоа се случува во Соединетите Американски Држави. Ви благодарам за гостувањето и што постојано се одзивате кога Телевизија Нова ќе ве повика на гостување во овие студии. Фала, поздрав, пријатно и поздрав до вашите гледачи. Ви благодарам многу, а вие, драги гледачи, останете на фреквенцијата на Телевизија Нова, следуваат вестите.